Кај нас, колку што јас досега знам, никој никогаш не се бавел со колодиумска фотографија, пошто реално е, нели, техника од втората половина на 19-тиот век. Кај нас првите фотографи се појавуваат малце покасно со понапредни технологии. Можеби, не знам, она што е клучно и за луѓето, и за корисниците, да речеме, и за мене како некој што ужива во сето тоа, е самиот изглед на конечната фотографија, кој што делуваат портретите, да речеме, или луѓето кои што се фотографирани, скоро како да се присутни на, нели, не се, ама може да ги пипне. Треба познавање од хемија. Секогаш сум сакал хемија, сум имал одвратни наставници и еве сега конечно ми се склопи да можам да истражувам хемија сам, затоа што сега знам како. Тогаш не знаев, веројатно, ни да учам сам, а и немаше YouTube. Реагираат откачено луѓето, има луѓе, ретки се кои што не се допаѓаат, ама па јас генерално фотографирам мои познаници кои што се комотни да се видат во некое поинакво светло. Секогаш ми е предизвик, никогаш не знам што ќе добијам. Не знам дали ова е сега во ред, дали ќе ме зезне или така. Значи све е некако на работ на нештата и тоа ми е некаков предизвик, и тоа е цел сам за себе.